Двајца браќа од Кочани во понеделникот вечерта предизвикале нарушување на јавниот ред и мир, откако започнале вербална расправија, а потоа и меѓусебна физичка пресметка. Според информацијата од Секторот за внатрешни работи, на 1 август околу 19 часот и 50 минути, 40-годишниот И.В. се движел со возило по улицата 9 Мај во Кочани, кога го пресретнал неговиот брат, 37-годишниот М.В. Тој најпрво се нафрлил врз возилото, а преку отворениот прозорец го фатил возачот, по што почнал да го влече за раката со намера да го извади од истото. Во тој момент И.В. тргнал со возилото наназад и го повлекол својот брат, по што тој паднал и се здобил со тешка телесна повреда, односно скрашеница на левата нога. Потоа излегол од возилото, при што настанала меѓусебна расправија во која се вмешала и неговата снаа, 31-годишната М.В. Во физичката пресметка меѓу браќата и таа се здобила со повреди во пределот на главата. По што за смирување на расправијата интервенирале и полициски службеници. М.В. веднаш бил пренесен во болницата во Кочани, каде му била укажана лекарска помош, но поради сериозноста на повредите е префрлен во Градската општа болница во Скопје. Неговата сопруга Ц.В. исто така била пренесена во болницата во Кочани, каде е задржана за понатамошно лекување. Во меѓувреме од полицијата велат дека се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот.